Metropolis, broj 1 radio mreža. Добро вечер, Македонија. Вие гледате најдобрата забавна емисија во Македонија. Ти реков ми рече, денеска сум многу расположен затоа што ова е новогодишната епизода и последна за ова 2023 година. Навистина сум многу среќен што ова епизода ќе снимам со прекрасни луѓе, млади луѓе, одлични пејачи, големи звезди не само во Македонија, јас би рекол и во регионот, поранешта Југославија, Бугарија некој и така натака. Даме господа, на единствени Огнен Здравковски, Александар Тарабунов, такозвани Тара. Добре, доравте, како сте ми? Добро, денадобно, супер, ти како сум? Новогодишно расположен, фала ти на прашање, прв пат никој не ме праша како сум јас и навистина сум одличен. Поред ваше. Прашуваат вакуум. Никој не ме прашува како сум. Ние први да прашуваме. Баш ми е кејф што е тоа така, како сте? Сакаш ние да станеме водители, ти гости да не видиш, може да направиме некојаш такво нешто. Денеска сакам да видиме посебно расположеното што е нова година за некој ден од сега. Денеска сме 26-ти, ако не се лажам, така ли? 26-ти. Така да не ви исплашив, се надевам дека ова епизода ќе тера како што треба. Навистина сум среќен што вие ќе завршите оваа година. Во ти реков ми рече, ќе направим одлично шоу, но ова шоу го возможува, например, најдобрата македонска органска козметика, а тоа е Сиора, навистина одлични производи. Сега имат одлични попусти за нова година, така да посетите го сайтот и инстаграм профилот на Сиора, револуцијата во органската козметика и најдобрите електрични тротинети, најдобри електрични велосипеди и најдобрата ова мото опрема и најдобрите мотори ги имате, електрични мотори ги имате само во All Electric и најдоброто и најслушаното радио во Македонија, Метрополис Радио, кој што ни го возможува се тоа. Да стартуваме, дечки. Ајде. Огнен, ти си крив, а тоа што изминати ов месец зена си ме заразил со километри. Значи, си ја пеам, идам у кујни, идам у веце, значи, кај да идам, да е битро. Цело време си ја пеам пестата. За еден месец, колку 400.000 скоро на Инстаграм, на Јутјуб, извини. Не, помалци има, некој 300.000, ама окей, добро си движи. Сега му накачи стотка и... Ако, нека иде нагоре. Па сигурно, кај тера нагоре. Задоволен ли си? Презадоволен, можам да кажам дека ова до сега ми е најдобар проект. Цел вкупен и со спот, со песна, со се, презадоволен. Да, Фибула ти беше спонзор, ако не се да, беше? Фибула Травел ме однесува во Египет да се снима спотот. Бевме цел тим таму, ми го работеа, да ги поздравам дечките, Гордан од Urban Records. Песната е работена во Србија кај Сашко Николич. Не е позади тоа гранд продукција или? Не, све сам си. Гранд продукција само излезе кај нив на каналот, бидејќи имам јас договор со гранд продукција 9 годишен, од кој ми остана уште 4 години, така топ, нешто. Топ. А, јас ја плаќав сам цела песна. Браво. Гранд стои само како поддржувач на целовкупниот проект. Те разбирам. Е, сега, кога сме кај Тара, јас стои на Инстаграм, навистина еден од најбавите македонски стајници што се појавил на Маквест. Песната Слави, од каде таа инспирација за таков стајлинг, тоа ме интересира? Не знам, спонтано ми дојде така. Која беше идејата? Да, ми дојде спонтано и настапот и се, буквално. Разговаравме со организаторите на Маквест, знам, и зашто уште пред, јас се мислев дали ја настапам на Маквест, и ајде некако Роберт Саздов ме убеди да настапам на Маквест, не знам, долги години нема пеено таму, некои 4-5 години, и уште од самиот почеток, тоа се некои, не знам, 6-7 месеци пред фестивалот, се договоривме да имам некој сценски настап и тоа да биде онака баш богат сценски настап. И па го подзаборавивме и у 90-та така ми вика, ти што направи, знаеш, со сценски настап, и знам дека излегов да трчам на кеј. Да. Да, ја слушам песната, онака нонстоп си слушам музика на слушалки. И мене знае така, ми улетуваат идеи за спотови. Кога ти инспирира? Па да, највеќе ме инспирира и за музика, например, ми се случува, одам многу пешки и слушам музика и ми доаѓаат идеи за песна и за спот и за било што. Браво, браво. Али се, никогаш не мислам нешто премногу да се оптоварувам, нешто да украдам некоја идеја, например, тоа не ми се случува, можам да се инспирирам од нешто, па да направам како реагираше народот кога виде како ти се качи на сцената со крилјата? Како летеше фигуративно кажано? Тоа беше хаос, не? Да. Значи буквално. Како да не си у Македонија? Мислам дека ме држеа на генерална проба до 7:30, а фестивалот беше од 8. Зашто јас елкичкава не си ја пуштам на ми работа? Да, пушти се нека се. Е, така, многу година е. Да. И рачунај цел ден ја бев под стрес, како се ќе биде, дали ќе се откачи нешто на самата проба.
имаше ставено некој од органи, мислам од... Ти беше страда не паднеш. Да, да, и му вика, значи, две деца става, вика, ти го закачуваш од една страна, ти го закачуваш од друга страна. Значи, му го ставаш тоа, вика, и го заштрафуваш. Опа! Е, така. И детево го закачило тоа, ама не го заштрафило. Амам бе, дете! Мукам, да, мукам, ова вечерва, викам, не сме да се случи, зашто ќе висам на опачки. Да. Да, и значи стрес имаш околу целиот тој настап, али среќа, ништо не се случи да се избрука, знаеш. Така е. Кој е твојот став за Макфест? Сега, например, две години поред немаме награди, ако не се лажам. Кој е твојот став за Макфест? Навистина многу млади изведувачи кои што првпат се појавија да... Па имаше доста добри од новите звезди идни, ајде да ги наречам. Не даше ли во ни потенцијал? Да, да, има многу, многу. Многу талентирани, да се потрудиле и за изглед, мислам, добро изгледаа на целиот Макфес. Јас многу бев задоволен што после толку години до во хотелот, во Аза, доле во фоајето, сите, баш зборевме со Огнен и со другиве изведувачи, сите беа скоцкани пиц-пец. Браво. Изгледаа на... Светски, да. Да, светски. Како што треба, како што доликува, да. Да, се гледа дека браво, сите се потрудиле. Тоа нормално... Стета што не сум пејач. Нормално да, штета. Ти кој знае со што ќе се из... Не, е, па сега сите стануваат пејачи, ама еве, вас двајца ќе ве прашам. Зашто Тара е продуцент ќе ти направи песна? Не, еве. Да, што пејач... мислите вие? Дали, например, може човек што не е талентиран како јас, например, да пее, утре да стане пејач? Кој беше да, став сега на вистина? Може да мога... стане пејач, со али можеш да станеш, не знам, нешто. Ора. Не, бе, не конкретно за мене, не алудирам на мене, вака за луѓето, сега на вистина имаме голем број на млади луѓе кои што мислат дека оваа професија е многу убава, е убава, ама е многу тешка. И сега секој сака да стане популарен, но стануваат пејачи. Да. Кој е вашиот став сега, например, вие сте многу талентирани пејачи и надвор, признаени надвор од границите на Македонија, и сега се појавува, например, некој кој што не е талентиран за музика, ама не знам, може, има настапи. Да, слободно. Не може. Мене искрено... Може? Не. Мене искрено малце ме нервира што има премногу глупости во јавност. Аха. Искрено. И тоа се става некако повеќе на пиедестал отколку тоа што вистински вреди. Има луѓе што живеат музика. Значи буквално се родил со музика, неговите луѓе, мислам, неговите родители се занимавале со музика, он цел живот учел, се трудел, значи го живее тоа. Да. А има работи кои што се така буквално без везе и тие, мислам, нека траат многу кратко. Значи ќе трае година, две и после. Не може ти на човек да му пласираш постојано глупост. Океј, нешто екстравагантно ќе му биде интересно моментално, месец до година. Мора да имаш било каков талент, дали ќе биде тоа текст, дали ќе биде начин на зборење, дали ќе биде шарм, дали ќе биде, не знам, пење. Ајде направи една компарација, после Огнен ќе го прашам за разликата помеѓу бугарската сцена и македонската. Па во Бугарија знам ја пред години многу, да, многу години. 12. Па има и повеќе, мислам 13 години. 13, така. Баш во Бугарија, ние присуствувавме на покултурни места во Бугарија, во Софија, во пијано барови, каде што настапуваат рок бендови, мислам поп бендови, имаат сериозна музика. И баш разговарав со тие изведувачи, викам, зашто се пласира на цел Балкан, од Бугарија се пласира само на чалга, ја викаат, да, музика чалга, како фолк некој. Да викам, а не пласирате квалитетна музика и не знаеа да ми објаснат. Така да, по не тоа знам. Позната Бугарија. Да, по таа музика. Не, мене беше целта, дали, например, они се многу, например, продукцијски поразвини од нас. Јас како што гледам, не гледам многу бугарски емисии, но како што ми скачат на овие социјални мрежи, гледам дека имаат многу талент шоу, како што беше ти, да, да, во Идол, бугарски, имаат многу реалити шоу, музички шоу, серии имаат, филмови. Во регионот мислам дека во секоја држава веќе има сериозни продукции кои што работат цели проекти. Има, например, тие продукции, сега ќе ти кажам како функционираат. Некои луѓе си не можат ни да си ја видат фамилијата од тоа што работат преку цела година, да, да, на, например, на три проекти. Тоа се, не знам, The Voice, например, The, да, Voice, да, не знам. Да, го имаат, да. Да, го имаат веќе во сите држави, работат, после завршува тоа, трае 3 месеци The Voice, го работат комплетно цела екипа преку над 100 луѓе. После тоа имаат пауза од некој месец дена, па се фаќаат за друг проект, пак работат 3 месеци, па пауза месец дена, па пак работат. Значи, по 3 проекти работат по секоја држава минимум. Браво. И нормално тоа им носи многу пари, затоа имаат волја луѓето да работат.
Јас мислам дека во нашата држава фалат само тие работи. Некој, например, дали ќе биде тоа човек што има премногу пари, кој што може инвестира во таков голем проект. Дали ќе му се исплати уствари? Ќе му се исплати доколку инвестира правилно. Така е, така. И ако ги инвестира кај професионалци кои што ќе си ја завршат работата како што треба. Кај нас има премногу таленти во секоја бранша. Има. Да, и многу се двоиме со талент, би рекол, али нема пари и луѓето немаат сатисфакција така да работат, да се даде, значи комплетно во тоа за да ја завршат. И поставам последно заедничко прашање, сакам и од Огнен да го чујам истиот став. Овој истиот став, истото прашање, во ствари, што мислиш ти? Еве, сега ти беше во Србија во Гранд Шоу, во Звездите на Гранд Поточно. Еве, сега ти направи една паралелна споредба помеѓу Србија и Македонија. Па, искрено, за професионално поле, овие работи што ја кажа Тара, многу се поразлични од кај нас. Пример, сега, тоа едно, можам да кажам, машинерија таму, буквално, кога ќе влезеш во самото студио, тоа не е бог знае колкаво кој што изгледа на телевизија, него нормално студио, ама има премногу вработени, секој си е за нешто за таа работа. Пример, сега, снимателот е снимател, организаторот на нас што не носи од шминкер на доваму до таму за спремање, све до тајминг, разбираш, нема се, пример, не рекле, во еден сад бирете у студио, нема каснење, не толерираат ништо, во еден сме таму, во еден и пол почнува пробата, после имаме спремање, шминкање, такви работи, си тече шоуто, и тоа е едно преголемо искуство, јас тоа не сум го доживел никоја штука во Македонија, и таму ми беше, да ти кажам, ватрено крештење, што би рекле. Буквално, и много е по, не знаеш како ти прави само дорва на самиот себе. Кога јас мислам дека и луѓето малце во Македонија нема врска треба со малце. Луѓето. Не е со луѓето, убаво кажа, само треба човек, не, човек треба се најде. Сме го збореле муабетот дека и луѓето токму се случи на... Ама една... за шо луѓето? Например, кога те гледа дека веќе си... Се издигнуваш. Да, добро, тоа да. Луѓето взаемна енергија си даваат и се подржуваат во се. Кај нас малце ќе те видат дека ќе се одвоиш во нешто и гледаат он мај, он е вако, он е таков. Такви, овај, моментално оваа година многу проблеми со тоа. Овај, сака да ме сопнат. И, например, може би надвор, еве, и во Србија, и небитно, било каде, може би ќе ти направи лице, али ќе ти каже убав збор, ќе те поддржи, ќе ти посвети внимание на тоа што го работиш. Имавме еден случај со Огнен, работевме една песна. И он случајно искомуницира со брат му на Саша Ковачевич. Он е исто така продуцент. И дечкото нема никаков кјар, а саат и пол ни збореше на телефон каква е песната. Саша? Не, а брат му. Добро. Да. Брат му и ти се посветува дури и ти станува онака, си викаш аман, не, мислам, ама и викаш премногу ти кажува информации, а него тоа никаков кјар нема. Кај нас да некој. Али ти се посветува. Продуцентот ќе ти каже добро е, терај, толку ти. Кај нас и да е лошо ќе ти рече па супер е, топе, знаеш. Зошто е тоа така? Зошто е тоа? Па малце сме завидливи изгледа, зошто не знам, дали е некоја сиромаштија, па секој гледа да грабне. Не ја гледаат луѓето големата слика, мислам што би можеле сите ако се поддржиме, што би можеле да направиме. Да. Да. Значи, мислам дека тоа, таа некоја комуникација треба малку да се поправи, да станеме малце повеќе луѓе. Минимално е тоа, знаеш, да се поддржи. Еве, кога сам ја зачитав таа тема, тоа ми беше спремно Огнен која ти истражав, мислам, која ти истражав, која се припремам за тебе, видов некои портали каде што на некој индиректен, по-културен начин те напаѓаат, а видов дека и публиката малце по-жустро те напаѓа, со оглед на тоа дека пееш српски песни. Тоа ми се случува да не претерамаме, еве, 90%. Да, зошто е тоа така? Не знам, ама еве ќе го спомнам секогаш во секој интервју, кажувам, еве, наврати се во некој кај што сум гостувал во емисија, го кажувам, Тоше Проевски пееше и српски и македонски песни. Тоше беше исто и на почетокот кога почнуваше и на него му го прават тоа. Види го, ој пее српски, види го, Бог да го прости, Тоше беше ангел и најголема ѕвезда кај нас. Така е. Кога успеа Тоше на Балканот и да продолжеше да пее само српски, а не пееше македонски, кај нас ке беше најприфатен од сите. За жал, такви сме ние. А зашто го прават тоа луѓето, не знам, а јас снимам македонска музика. Еве, сега последната песна беше на македонски порок за Макфест. Да, да. Пред тоа има извадено уште 4 песни македонски, од кои пола ми се исто и српски верзии од истите, разбираш? Не снима само ти на српски, пола од, не знам, и дури пола и поишот, сите снима, да, зашто да. Така се руга тие работи, не сум сварно сосед. Да направиш успех во Македонија, како што дефинитивно вие го направите тоа двајцата, дали е неминовен факт одолите да се надпреварувате во музичко шоу во друга држава? Нема правило.
искрено. За во Македонија збориш. Ако не конкретно ти, ако не отидеш во Гранд, дали мислиш дека ќе имаш оваа слава? Дали ќе уживаш оваа слава денес во Македонија? Па не можам да ти кажам ни да ни не, бидејќи тоа е, тоа се 5 минути ако ти ги даде Господ или ако те погали Господ, што се вика. Иначе дали можна и да сум празен ако речам дека би бил само онака обичен пејач кој пее по тизги? Не бе, зашо безобразен, може и така ќе било, не знам што да ти кажам. Може пак ќе сум бил уште поголем од сеа, разбираш? Бидејќи ја потпишав договор со Гранд. Само, тоа е само зашто сакам да нема... покажам својот талент. Не, зашто на пример он на тоа шоу му е пружено да го извади најдоброто од себе. Да. Значи, дали тоа ти те потурнува нагоре, тоа разбираш? Тоа е тон, значи тонот како ќе излезе на телевизија кај нас ден денес 2023 не можат тешко пренос да извадат како што треба. Теско. И сега ти ако излезеш негде јавно да земеш да пееш, може би во салата кај што пееш ќе биде перфектно, али тоа на телевизија ќе излезе како, не знам, неверам Макфе. Може да се избрукаш, така? Така да не е толку битно тоа шоу, колку што е битен професионализмот во тоа шоу. Да. Доколку би имало професионализам кај нас во државата, мислам дека секој би можел, ако е квалитетен, да се докаже најдобро што знае. Ајде да позборуваме тогаш со тебе, да позборуваме за музичкиот идол, дали очекуваше победа ти? Има дали победа. Па не, не знам, ама дали очекуваше ка некош ке победиш? Па искрено, тогаш бев многу млад и некако тоа ни беше, знаеш, ние го сваќавме како забава, а луѓето што стоја позади нас беа многу професионални. И имавме моменти каде што, например, се успивавме за распевање на проби. И така мислевме ние дека сме, не знам што, знаеш, а уствари да не си никој ништо доколку не направиш своја музика. А дали е точно дека на почетокот гитарата ти била раштимана? А не, тогаш не ми беше гитарата раштимана, колку што јас имав трема таму. Да. Да, зошто млад си тогаш првпат се соочува со жири, со такви работи, целата атмосфера е напната, имаше преку, не знам, преку 1000 луѓе пријавени таму и, знаеш, млад си, несигурен во себе и излегуваш пред јавно пред комисија и тука се кочат и раце, не можеш да свириш, не можеш да испееш баш како што треба. Тоа е трема, нормално. Тогаш веќе пеење, тогаш ајде можеме да направиме, пред да направиме на кратка блок реклама или джингл, ќе видиме што ќе ставиме. Сакам да ми отпееш нешто. Метрополис, број 1 радио мрежа. Кога сме ки пиење, ајде тогаш Огнен, да ни отпееш нешто, може ли? Ајде, што сакаш ти? Ти што сакаш? Ова е денеска новогодишна журка, така да сакам нешто така од срце, што ти тектува одма. Што ти е на срце да не го испееш? Ај нешто, ја го спомнавме тоше, може нешто тошка. Ајде, може. После ке случите ми нешто твое. Може? Може едно терци нешто ќе фатим. У два гласа. Ајде, ајде, чекај, јас ова ќе ми свира, може ли? Направи му дупчиње, може ќе да. Ајде, ајде, може. Усни на усни, тивка музика, раце во коси, колку си убава, очи во очи, рај во душата, срце во срце, сакај ме најмила. А знае дека ќе се аплауз публика. Најбрзите електрички велосипеди, најдобрите тротинети и најдобрата мото опрема само на едно место. Во салонот на All Electric во центарот на Скопје. Добро, се враќаме назад со ти реков ми рече, гледавме сега реклама. Океј, дечки, ќе морам да ги спочитуваме нашите гледачи. Односто да секој изиграме... Извини, пред да ги спочитуваме, дај ти отпени нешто. Јас! Дај да видиме дали имаш талент! Не! Дај да видиме бил! Јас знам да свирам на труба. Ајде, нешто од Јелена Крлеуша те гледам, ти постираш. Ајде, боже! Па
Фала, фала, доволно. Ти гледам постираш нешто на Инстаграм од Јелена Карлеуша. Да, да, и тоа ми е многу ја почитувам жената, интелигентна жена. Ти можеш сеја истински настав да пробаш нешто. Не, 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 стек, да, со текот на емисијата, ако нешто вие пеете, ја можам да ви помагам како бек вокал, иначе ја да пеам. Добро, добро. Ние секако ја видиме само да... Имам проблеми со тенорот, јас сум висок баратон, а овој со дикцијата некако имам и трема. Некако се здрасам убаво музички, така? Да, да, се ме баратон поготово ти е супер. Еден човек, еден музичар ми кажа дека јас сум нешто низок, ја викам јас сум лабо глас, како може да сум низок. Не ми вика ти си низок. То, да. Да бе, ти баритон што е? Бас баритон. Бас е најнизок. Епа ти... така нешто ми рече. Така или бас, нешто... бас баритон. Немој да ме ги избегнувате прашањата од нашите гледачи, ве молам. Инстаграм прашања. Да видиме, Ива го прашува Александар, многу бевте блиски со Мина Блажев, дали сте биле и дали сте сега во врска? Не, не, Мина си има врска, јас нејзиниот дечко многу го почитувам. Мина е помала Мина ја почитувам, Мина е многу помала од мене. Пријател сум и со нејзините родители, така да Мина ми е само една браво. Драга колешка. Чекај, настапуваш и ти со неја за настапуваш? Да, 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 да. Мина, двајца да се дружиме со неја, да, у Пјур пееме заедно. Па и на други настапи сме заедно, имаме некои букинг за договорени, ама Мина е одличен вокал, одлично девојче, одлично другарка и убаво кажа Тара, поздрав до незиниот дечко, кој исто така е наш близок другар. Браво, баш ме кеф што е тоа така. Ана Марио го прашува повторно Александар, ово си за Александар прашање. дали подготвуваш дует со Иванот Либеро? Не сме размислувале. Овака си се знаеме, си се почитуваме со Иван. Па изгледа дека бевме еднаш гости во една емисија со Иван, пеевме нешто на гитара, свиревме, изгледа од таму. А, епа затоа може. И Владимир повторно го прашува Александар, сакам да знам се. Тоа го напишал за тебе. Сакам да знам се. Сакам да знам се. Ке дознаеш со текот на емисијата, Владимир, може Нема Александар, да се, Владимир. Никогаш. Ето, може се да дознаеш. Е, право си, е, право си. Не знам што алудирал по тоа се. Еве да видиме што го прашува Димитар Симоновски, го прашува Огнен, дали сака Огнен да дојд кај мене, сакам да го нагостам. Пиши ми на Инстаграм, брате, не знам од кај си, не ми текнува, може и да го имам да се знае. Дали сака, ама... ова е негде со некој диалект, дали сака Огнен да дојд кај мене, сакам да го нагостам. Од Охрид изгледа. Па, нема ако имам некој настап негде да. Таму во твојот град, пиши ми, дори ке се дружиме на настап и киде ми у кафана и се... А по дома не идам, извини. По дома не идеш, добро. Може он има кафанот, кај знаеш? Ако има кафан, уште боле. И јас сум боем човек. И исто, Тара браво, сме заедно. Браво, браво. Але го Гурмани. Прашува... О, еве го, Алек. Але го прашува Огнен, кога ќе се фати Огнен, асална девојка, конечто. И ја го прашувам. Алек? Алек. Абе, Алек. Шо прашуваш која си ми најболи другар, која све знаеш за мене, не знам што да ти кажам. Која... А, ова е твој другар, значи, најдобар другар ми, Алек, од дете. Се секира за него многу, прав другар. Браво. Ама... Загрижен за тебе, па сака да ти помогне. От кај знаеш сега дали не сум фатил у моментот? Дали, например, почто ли е тоа дека си немала асална девојка? Или Алек се зафркава се? Асална. Шо да ти кажам? Како мислиш асална? Не знам тоа, Алек го напишал асална, да ги задоволува, например, твоите критериуми. Каква девојка би сакал ти да ги задоволува твоите критериуми? Каква е таа девојка? Излага се го. Да глава и до пеца, бајаш. Не, искрено ќе кажам, само да не да нема љубомора, зашо ние сме такви што настапуваме секој викенд што не нема, разбираш дома, што пример се пеам у клуб до пеца, бајли, да не се замарам јас да пишуваме и да се ја завршив, се си доаѓам дома. Тука сум со бендот, тука сум со газдава, седам, разбираш? Тоа е твоја професија, еве, искрено, јас не можам да го замислам тоа, ќе го земам твојот телефон. Не се нервирај, че. Па не, стварно, ова, земаш човече, тука пееш, километрима, и сега тука, чекај малце публика. Како пее? Не знаема. И оди, километрима, и се оди и го и враќа. Значи, пеам, на настап сум, заработувам, за да можам да частам за нова година. Значи, че... А, се враќаме назад и... Не има иде, такви така случаи ја уклучува лајф со бендот свират и си ја става она да гледа што прави додека пее. И им стојат девојките, лајф и да го гледа он дали пее, дали го повлекува. Си ли ти такво некоја искуство? Па не. Јас, параноја. Не, не, јас немам љубоморна девојка. Мислам, нормално имало порано такви некои параној, каде си, шо си, со кој си. Али мислам дека тоа е само се... Се труете ако така... Много лошо е тоа. Да. Се, знаеш,
Нема допстој. Нема доверба, буквално. Ако нема доверба, нема ништо. Така ли? Треба да биде взаемна довербата сега. Не може ти да очекуваш некој да е лабав со тебе, а ти да бидеш посесивен, љубоморен. Тоа не може да се случи. Огне, нашите треба да биде, значи, взаемно, да си се почитувате, да, значи, ти да ја оставиш негде и да знаеш дека она нема да направи нешто и она да те остави, да знае дека ти нема да направи. Ова ќе биде рил да за немаш, Инстаграм. Да немаш потреба буквално. Браво, ова ќе биде рил за Инстаграм, ми се свиѓаше твојот одговор. Огледно публиката дефинитивно што не прати нас, не тебе те обожаваат овие провинција. Поздрав до нив. Се шегувам во секој случај, сепак ова е забавна емисија и новогодишта во овој карактер. Вика вака, Кико го прашува Огнен, дали ќе ваѓаш албум со народни песни пред нова година или на почетокот на новата? Дали ќе ваѓаш албум? Па со народни песни нема да вадам сега до почетокот или после нова година. Во план ми е, не знам колку знаеш ти, но од гледачи од моите фанови што ги кажам што ме познаваат, многу знаат, бидејќи дедо ми бил композитор на народни песни. Како може да не знам што ти е на тебе, да. Да, и нај, едни од најубавите македонски песни се напишани од дедо ми, не кажу Елива Добранок, Фато Мори Душман, да. Ке во Струмица на улица, Кажи, кажи Овлаче Лебело и многу други. Така да, ќе спомнам Вујко ми дорека беше жив, во план имавме да извадим албум, да се обнова тие песни со модерни аранжмани, да не звучи тоа народно, него да звучи етно поп, да, како разбира, така. Да, те разбира. И сега ми е во план, здравје, не можам да кажам дека ќе биде во 2024, може биде и во 2024, може и понатака, но ќе има таков проект. Одлично, и баш сум среќен ако тоа биде така, навистина ти си онака сестран пејач онака, а сите страни сакаш да. Браво. Да видиме што имаме понатаму. Андреја повторно ќе сега нешто сака да го праша Огнен, која колешка не можеш да ја поднесеш? Која колешка не можам да поднесам? Да. Па да не можам да поднесам. Кажи. Не, што кажи па ти. Забргал, не овој. Не, сите со сите сум окей, не сум скаран со никој, сега пример така, може. Така сите лажат, ти кај мене уживај. Се забркава. Не, ама озбилно, сега може и мене не ме сакаат, нормално е да не ме сакаат сите. Па тоа е нормално, замислате сакаат сите, нешто не е окей, не за жал во ова време, да. Така да не мразам никого, со сите сум добар, може некој ми смета повише, некој помалце, ама во глобала нема такво што можам да ја поднесам. Ана Марија, Ана Марија имаш и погоре, та, Тара го праша. Ана Марија го прашува Огнен, дали ќе вадиш дует со Лина Пеовска, мојата комшика и другарка? Поздрав до Лина. Поздрав. Со Лина не сме зборели на таа тема, но никош не се знае, може нешто да се случи во иднина. Браво, браво, баш ми е кеф ако тоа биде така. Лина е топ, од... топ да, пејачка. Па едно од по-добрите наши вокали. Да. Сања го прашува Огнен, дали се додворуваш на Марија Шерифович? Дали се додворува? Чекай, дали Марија му се додворува или дали... Дали он? Дали Огнен се додворува на Марија Шерифович? Знаеш често да ставиш сторења со низе, постови со низе? Па, ми беше менторка во звездите на Гранд Урбев, ми беше многу... Сеја, може мисла дека има нешто повеќе од тоа? Немало ништо повеќе, Марија ми беше ко сестра буквално. Да? Да, ептен бевме близки и уште сме, не, нормално таа комуникација не е иста како што била дорека траело шоуто, но... Пак сме тука во контакт, кога ќе ми треба нешто. Онака, да, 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 многу, многу. И заедно пример, брате, шо преш, брате, она, знаеш, србите цело време. Па, таков израз нема, Марија, ама... Не вика брате, ама... Бе, не, ти да не викаш брате. Не, ти да не викаш брате, мисли. На нејзе не. А, добро. Добро. Окей, тоа беше сега за првиот блок Инстаграм врачања. Е, така, одиме сега понатаму. Оф, веќе ајде, ти ја започна оваа тема, мислам ти го спомна Вујко ти, па за жал знаеш, животот пишува драми, убави и неубави. Ние за жал ќе мораме тие неубави да ги прифатиме, но животот го тераме, животот оди напред и да тераме убави, ние саме да ги пишуваме тие убави драми. 2021, 1 јануари, најтешкиот ден во твојот живот, предпоставувам. Да, и секогаш 1 јануари ќе ми биде најтежок, дур сум жив, така да едноставно... се навикнуваш да живееш со болката и тераш понатаму во животот. Бидејќи не можеш да вратиш ништо ни од времето ни да го вратиш ни него, така да судбина, Божја волја, тоа е што се случило, Бојко се навикнуваме да живееме. Зоран Ѓорлев ја изгуби битката со коронавирусот, ако не се лажам. Да. Така да. Да, беше болен од корона, но веќе се излечи, почна да станува многу подобар и не беше му ниеден момент критичен за смрт, но ете се случи што се случи. Кажи ми, дали, например, ти сега моментално окривуваш некој, например, нашиот здравствен систем, политички систем, што доволно не помогна за луѓето болни со корона? Не, бидејќи мајка ми беше многу критична, мајка ми, да? Беше, мајка ми беше пред смрт, тоа ќе го кажаме. Буквално не се знаеше што ќе се случи со неја. Совче? Да. И во
во болница реко, ако секе да направиме за да те спасиме, да спасиме, зашто сварно не можеше да диша, немаше воздух, сатурацијата и беше птен ниска, многу падната, крвната слика, катастрофа. И од најлоша слика од кај мајка ми, ете, преживеа, све беше окей, све беше во ред, а вујко ми од што не беше ич критичен, почина. Така да не можам докривам да кажам што да. Како се случило. Да, доволен ли беше нашето македонско здравство во тој период кога се занимававме со короната? Јас дали бев задоволен? Да. Па, колку што може, мислам дека направија све нашите лекари, доктори, нашето здравство, така да не можам да критикувам ништо. Тоа да, не снајде да, нас. Беше обшка од тогаш. Цел свет, да. Да. Така, да, секоја чест за што се. Но имаше туде. Многу поделени размислувања, некои вика дека ок, нашето здравство во тој период, некои не, дека нормално, можеле повеќе да направат. Тоа ти имаш исто... од лекарите што гинеа луѓе, да. Секојдневно. И тачно, и од нив сигурно има многу што не знаеме што имаат починато. Така е. За да спасат нечи живот. Нова, имаше ли ти некоја таква слична случка со короната? Па не. Не. Не, до толку не. Мислам како не. Исто и мојот вујко. Стварно? Да. Од корона? Од корона, да. Тежки периоди е веќе сакар. Познат, мислам, угостител, с угостителство се занимаваше, главен шеф во многу познати скопски ресторани. Мене многу драг роднина, бидејќи имаше прекумерна тежина и ја изгуби битката. Да. Како ќе звучиме како мотивација за луѓето кои што на пример се нашле или па се наоѓаат сега во сличен период кога ќе изгубат некој невинен близок, како ќе ги мотивирате? Што ќе кажете? Како се бори човекот во тие периоди? Нема мотивација што може да се каже, тоа е едноставно ти дава Господ сила во тие моменти. Нормално дури тазе болката до ништо не ти е, но со текот на поминатото време се навикнуваш да живееш со тоа и самото автоматски ти доаѓа. Не можеш... Треба само да одечеш психата, да бидеш спремен со психата и се е навика понатаму. Тара? Да, не знам како да го кажам. Секој е лошо за добро, ја би рекол. Да се гледа позитивно на страните, да се продолжи напред, колку и да е тешко, колку и да е тешко да, не знам, да се размислува позитивно. Јас барем така секогаш гледам на работите. Што и да се случи, гледам да останам на нозе и да продолжам понатаму. Аплауз. Фала ви, фала ви. Ајде да смениме темата малце позитивна. Сакате да одиме со една интересна рубрика, да продолжиме со Инстаграм прашање или со моите спремни прашања. Што сакате? Денеска почте нова годишта, ви дозволувам да одберете што сакате. Сакате ли да ви испитам вас двајца какви сте пријатели? Колку се познавате меѓу вас? Ајде, тоа може. Тогаш, ама ќе ми дозволите една кратка реклама, да ги спочитуваме нашите пријатели, може ли? Одиме со една кратка реклама. Најбрзите електрички велосипеди, најдобрите тротинети и најдобрата мото опрема само на едно место. Во салонот на All Electric во центарот на Скопје. Се враќаме назад, сега ќе играме на интересна игра да ги запознаеме малце повеќе Огнен и Тара, да видиме а сепак колку тие двајца се познават како пријатели, но за почеток вака сакам да ве прашам колку години вие сте пријатели? Другари. Па не знам, 8-10 години ќе фати. Сигурно. Една година. Два месеци. Два месеци. Браво, бе! Е, се дружиме многу, сварно се дружиме. Дружиме, постојаме и колеги, сме на работа. Од иста населба? Не, ти си од Карпушица. Јас сум од Карпушица. Да, јас сум од Лисич. Да, знам за те. Скрос на други страни. Буквално секој дневно сме заедно, бидејќи и сме заедно на работа. Кога се договарафе, требаше ли гостува и Димитар Атанасовски, кој што ни гостуваше пред две недели, ако не се лажам, ама во наредна прилика ќе биде. И боле што не гостуваше. Он така рече и боле. Па и јави га ми болеш овака. Да, поздрав Дима и болеш што не си со нас. Одлично. Сепак со Димитар зборевме за некои малце така по други теми, но нареден пат ветувам дека ќе ве спојам вас тројца и ќе правиме одлично шоу. А сега да видиме колку вие се познавате како двајца пријатели кои што се знаат 80 години. Еве вака сега. Кој е најдраг пејач на Огнен, а кој е најдраг пејач на Тара? Огнен ќе го пишува одговорот за Тара, Тара за Огнен. Ја би отпела една песта, сега ми е срам. Сега треба покажеме. Кој ќе биде готов, Тара?
Ja, a da budem ja sekundi nervo, ili pa... Ajde, može, ajde sega! Zna, neka ovdje piše! Saša Kovačević, stvarno mi je da... The Weeknd li stvarno je? Ne mi je, to ne je pejač, iskreno. Kako ne, brat? Koji pejač je The Weeknd autotune celi od naš tima? Tijep za sve autotune, mislim kakve... Ne, be, dobar je The Weeknd, ne zeba. A be, dobar si on za ovakav za komercijala, ama pejač dobar, toliko ne. Dobro, znači The Weeknd ne je dobar pejač. A Saša najdobar li je? Ne, Saša je odličan pejač, ama... E pa ne se znaje, me. Jedan od podobrite. Kako se briše ova? Si imaš Ne za najdobar, zbori za najomilen, kažem. A, najomilen. Najomilen. Ne mi je omilen, mene. Najdrag smo napisali. Najdrag, da. Tara, ajde već napravi. Inače, Saša mi je da, jedan od najdragite, upravo je. I dobar čovjek posle toga što ga razvoja sa bratom, da. Ali dobro je što se poznavame, zašto ovako se zafrkavame sa nema. Ako jedan od vas dvajca, to jeste dvajca u ovom slučaju, imate jedan sat da potrošite milion evra, kako će ga potrošiti? Ti će pričaš za Tara, a ti za Ognjen. Jedan sat, milion ako, evra. Ognjen, ako imaš jedan sat vreme da potrošiš milion evra, kako će ga potrošiš Ognjen? Kako ga potrošam jas, znači, ti da pričaš za mene, ja za tebe. E, tak. Dobro, to je to. Baš mi interesira što ga napraviti. Sa milion evra. Jedan sat. Jedan sat. Ja sam znao da ću ga potrošiti, ali šta? Milion evra, ujdi, odi u Dubaj, kje vidiš kako ga potrošiš. Ali jedan sat. Stigneš do Dubaj, a za jedan sat nemaš. So neka raketa kje si platiš. Jedan sat. Brat, kao bi ga potrošil ti? E, sad nema kažuvanje, ne interesuje. Pojentava da vidimo koliko dobro se poznavate. Ja znam. Šta kje piše? Abe, za 500 dinari go prava to u MTV, ne zebavaj. E, ja sam gotov. Sad? Ajde, ben, ja mislim novo. Čekaj. Ne, ja znam, živ mi se šo napišem. Ajde, možeme da vidim? Ajde, Ogi, da vidim šo pišel, ja ne znam. Za jedan sad, milion evra, tako se trošat. Se trošat? Se trošat? Kako ne se trošat? Daj mi ga vidiš kao se trošat. Ajde, be, Ognjen, šo napravi večin, si osvrme na pesta. Kje ga napravim? Ejeve, gotov sam. Во кафана на пијање јаде ги бакшиш на музичарите. Оооо, музичарите... Ке ги донира оне многу хубави. Браво, браво. Ја ова би го направил. Јо, ама јо ова е донација на некој начин. Чекай, ја ова би го направил, така? Ти мислиш дека ја ова би го направил. Исто да би го направил и двајцата. Ајде. И двајцата исто да би го направил. Што ке испије за милион евра некој вино? Ке частам цела кафана, брат, ке частам... Ама милион евра, човече. Све ке част. Цел град. Цел град. Цел град. Аплаз. И ке донираме на некоје... На некој што најмногу би се потребни, да. Да. Што му треба. Ајде вака да видиме што имаме понатаму. Ако Огнен би можел да биде лик од некој филм, тоа би бил. Ако Тара би можел да биде лик од некој филм, тоа би бил. Шо? Чекај, жити мене. Чекај се, овака, немој брзо. Ако би бил некој филм... Еве ти. Да. Баш ми интересира. Кажи го. Имаме слика, личи ме на едни многу од еден српски филм, крај. Па овде ништо не е случајно написано. Милан. Е. Жихи на династи. Покажи ја сликата, жити мене. Сега кај ќе ја најдам. Жити мене да ја најде сликата, има споредба направено. И стварно многу личи ме. И јас и он на едни двајца од Жихи на династија. На Жика и Милан. На Жика и Милан. Скрос исти сме. Сега ќе ти ја покажа оги слика да направи споредба. Сварно подсекјаме многу. Баш ми интересира. Не подсекјаме и исти сме. Има некои сличности. Има некои сличности. Скрос. Ја барам. Кој? Е, да, треба да пушам. Ќе пушти, ќе пушти. Еве, еве, има сличности. Ова слика ќе ставиме во монтажа. Скрос. Видам? Да, оригинал. Ама има ви слика направена. Нашиот монтажер ке слика, има он направено. Ако ке ми прати, монтажерот ке вепцуе се моментално, ама да сте живи и здрави. Епа една кока-кола. Може кока-кола, да. Океј. Не беше, ама не можам да најдам. Ајде бе ке ме пратиш, па ке ставиме монтажа, не е проблем. Продолжуваме понатаму и вака се вига. Ева. Да видам? Ева. Дај да видам, жити мене. Па ја покажав ова, дефинитивно. Ама гостола ние сме гледа. А, да. Само ќе најдеме некоја друга каја. Ево монтажа ке ти ставиме мустаки. Да. Ако вика вака, на колку години Огнен го имал првото сексуално искуство и на колку години Тара го имал првото сексуално искуство? Е, да, толку не сме збореле, да ти кажам. А, од прилика сеа, од прилика. Прилика? Пиши, пиши, од прилика. Е, па сега што го направи, ти на 29, што не знае. Не, ја на 20 пишам. Демек, се забркавам на 16.
Мангуб беше. На 13. О, да бе, што ме направи ти? У градинка. Не, у 8. 13 години, колко си 7-8 отделение, да. 8, ама 8, 100%. Не, не, не. Средно тук. Колко години? 15-16? Така, негде 7-8 мислам дека беше. Да? Тогаш беше такво времето. Сега е бетар. Сега е бетар. Ке речат, например, демек лоша младина порано и... И имаш и многу пострашни работи, тепачки низ дискотеки. Луѓе во нема што да прават и ако не се истепаат пред диско или после диско, немале убава вечер. Имаше скинери, имаше панкери. Во парк идевме, рекет ни удираат. Значи, да? Да, имаше панкерка една, да не ја именувам, со железни чизми со се. Само ти кажа, дојди вамо. Со црно околу очите, келјава и шишена. Дај ми 50 денари, викаш, немам сидно. Јас ке ти разиднам, ти вади туце пари, тука кај школка у парк. Ти зима парите, ти мава една клоца, ти малин, не смеш ништо да кажеш. Си ја пријавил некојаш? Немаше тогаш така. Значи имаше и не праќа, а поголемите иди таман, изморен си се вратил. Накај дома, ајде назад да купиш сончоглед, да се враќаш. Тоа не е страшно, ама ракетот сега е нема пар... таква работа, ракетот малска, страшно, например, да праќаат деца, ќе те пријави. Ти, која беше... Генерација? 89-та, да, со бомбаки срична. Он е 91-во ствари. Да, да. Океј, ајде да видиме сега. Кова не го знаете, ја не знам, значи ќе ви го расчинам вашето другарство, како да се изразам, не знам виш. Огрен, кога е роден и кога е роден Тара? Ајде. И јас сум со роден ден и сварно... Знам, фидира ви беше. Ти си 97-ма, така? Да. Ама датум, ца 97-ма. А датум? Роден дени? Ја појма немам. Да? Месец барам, ај месец пиша. Немам појма роден дени. Месец? Жими се, не можам, не памтам. Тоа ми се бројки измешани. Ти си септември? Да, јас сум и јули. Он е јули. Ти си септември? Јуни. Јуни. Ти си септември? Јас сум септември, како знам јас? Епа, ја жими се, вие да не се дружите... Не, не, ама сум ептен скара, ептен со тие работи, не овај. Да, ја роден денин, не можам да памтам. А хороскоп ситуација, ти си девица, сигурно? Да, близнаци. Ау, па затоа се дружите вие... А ти ги разбираш и хороскоп, а ти што си у хороскоп? Рак. Рак. Да, рак. Затоа вие со оги се толку знаете роден денин. Аплаус! Смо се ке слуша, браво. Браво, интересни гадешки, можете тие да ги оставите на маса слободно. Метрополис, број 1 радиомрежа. Е, сега ќе сакам малце да ве запознаеме подлабоко, подобро да започнеме вашето детство. Ми интересира еве Тара, имам чујно за тебе мавате дека си било многу немирно дете. Дали е тоа вистина? Кај ми слушате? Сигурно, ние новинарите, јас сум студент по новинарство, викаме вака. Сигурни извори, тајни извори. Да, многу бев. Тако бев, не знам како да кажам. Слумите што ви рекле дрнано дете. Метрополис, број 1 радиомрежа. Знаеш како ви каже, мајка ми ќе дојде родителска и сега ќе рече, добро бе, или зашто е, знаеш. Вака и мајка ми не знаеше што да каже, вика, темпераментен е. А и стварно тоа некако, валјда, изгледа сум имал некоја вишок енергија на часови, цело време гледав да се закачам со нешто да се занимавам. И... Не знам како тоа да го пишам. Секоја втора недела бев кај педагогот, да. Кај психологот. Да, и ми вика, добро бе, Ацек, ќе се поправиш ли? И ја викам, да, ќе се поправам. Каде, вика, во килажа да ќе се поправиш? И од срам имаше, знам, закачена една слика со бекутан. Две дечиња така се бацуваат, знаеш. И од срам цело време гледав само таа слика, постојано. И си викам, дали, така, да, си викаш, око било, да порастам јамак. Тоа, да, тоа било некоја вишок енергија, не било ништо да бидеш безвезен или да му наштетиш на некој. Да. Туку нешто ќе се зазбориш, ќе се, не знам, ќе се закачнеш со некој. Тоа е стварно темпераментност, има такви деца. И сега, од кога пораснам, сум многу посмирен. И секогаш така викаат, ако си по така, не знам, темпераментен како мал, како по возрастен ќе бидеш посмирен. И обратно може би. И обратно, да. Огнен ти? Како исти дете беше јас. Да? Скрос исти. Да, и он бил исти. Знам, имаме гледано слики си, имаме смеено. Скрос исти во основно цело време, ако не секој втор ден шујка Тара, барем најредовен бев кај психоловот, кај директор, каде кај педагог. Ама сеја, не може никој да предпостави дека вие сте го правиле тоа, не се такви сепак момци. Добро, детство е тоа. Да. Тоа е детство, така, да. Да, така, побао да сме такви, него да сме биле
повлечени. Апсолутно, да. Јас како дете памтам, бев многу мирен. Значи, само бев во палеца. Се, се, и сега, да. Остана така да, мирен. Да, да. И некој да ме, ја цел живот се сакал да бидам доктор, некој да ми кажал дека на 19 години кај добивам понуда да ја работам оваа работа, кај студирам новинарство и кај се занимавам со оваа работа, или кај се соработам со пејачи, нема шанс. Ама еве се минувата вистина работиве. Океј, да. Немирно детство во секој случај, одиме во пубертет. Што ќе кажете за тој период од вашиот живот? Кога на пример го запознавте во вас талентот за музика? Па не знам тоа, еве за мене, ако зборувам, јас сум задоен со музика, да, така да кажам. Да, и татко ти е музичар, да. Татко ми, буквално тогаш цела естрада доаѓаше кај нас на гости, бидејќи татко ми е и композитор. И ти сакал некел си ги впивал, си ја впивал таа музика, нормално, талентот бил тука. Знам дека како многу мал, сите колеги, татко ми работеше во Македонска радио телевизија, сите колеги ми вика, ајде ти ќе бидеш како татко ти, некако тоа ми беше како, не, јас нема никога со музика. И потајно сам си пеев по дома. Да. Се срамев. Дури и како... на првиот школски час во Илија, така ли беше? Да. Имаше срам таму, па после да, се префрли во да, Гуц. Да, да, да. Ти се си прочитал, браво. Тоа ми кажа, ми кажа, одредени буќи. Се така. Си прочитал. Хит. Да. И не знам тоа како растеш, ти доаѓа природно, затоа зборам. Некој го живее тоа, ја живее музиката, некој го прави за пари. А, знаеш, не да, а тоа што ако се прави за пари, ако се прави без мерак, тоа кога тогаш ќе исплива. Сакам да кажам, ако го живееш тоа, ако живееш за музиката, таа природно ти доаѓа и почнуваш да се занимаваш со музика професионално, како се надоградуваш, учиш за музика. А сакам да ми го раскажеш тој прв ден во Илија во средното музичко школа. Знам дека татко ми беше многу задоволен што ме запиша во музичко. Се запиша во Илија Николовски Луј. Сите другари мои се запишаа во Никола Карев, во гимназијата. Тоа се тие први денови, да. Леле, какви женски има кај нас. И ми вика, кај тебе како е, викам, абе, добро и кај мене, знае, женски супер, ово, она. И првиот час легуваме во училница, професорка да вика, еме, да се запознаеме кој сте, што сте. Тарабунов, дали ќе може да ни отпееш нешто, викам, не можам, викам, се срамам. А татко ми отиден на турнеја во Америка, мислам, или Австралија. Вика, како бе се срамиш? Викам, така срам ми е. А ја некава така, знаеш, повеќе сака во гимназија, знаеш, другарите, добре, сите си таму. Тие години, да. И некако така се мислиш каде, што, како. Вика, па ти планираш да се срамиш, вика, 4 години, викаме, па да не се срамам. И си станувам. О, викам, да, не ти станувам. Добро, тега, добро, се и викам да не се срамам, 4 години, викам, ќе си станам, викам, ја ќе се отпишам от тука и ме гледа цел клас, овака, професорката, јас си станувам, си излегувам. Кажувам на мајка ми, викам, мора да ме запишеш во гимназија, не можам, викам, тука, да, татко ти, што ке, која ќе слушне, не знам, он жив, среќен беше, овака, така, не ме интересира, викам. Се запишувам, запиши ме негде и... Кај што ми се моите можност, другари, да. Да, ама немаше можност во Карев. Се запиша во Гуц. Тоа е исто тука, да, во Карија, во мало. И супер дружба во Гуц, почна нешто, математика, руски, некој, не знам. Ако предмет, предмети, да, некако околина, ава прво полугодие, викам, па не сум јас за тука, викам, дај да си се вратам. Да се срамам. И се отстрани. Подобро, ќе се срамам, викам, ќе си идам во музичко. Па, ајде, зимај приватни часови за солфеш. И после се враќаш во истиот клас. Да, се враќам во истиот клас, второ полугодие и бев најдобар по солфеш во цела група. Се чудеа професори, викаат како може, нема ни нижо музичко, прво полугодие го нема, го има, значи, пропуштено и да немам ни една грешка на тие диктати, зашто има диктати. А, да, професорот ноти, ти да. Свири ноти. Ти треба само послуг да ги пишуваш. Јас немав ни една грешка. Браво. Тоа е страшен талент. Така си продолжив да... А тоа што заслужува? Е, така. Оган, ти кога го запазда... Добра, кај тебе скоро цела фамилија е музичка. Да, сите. Јас... Мајка ти, вујко ти беше, да. Уш од стомак сум, кај мајка ми кога сум бил со музика, сум растен, бидејќи... Мајка ми кога била трудна 9 месец, она пеела со вујко ми на настапи, на... ангажмани, така да, од која сум роден, од 6 години почнав во нижо музичко, нижо основно, па после се продолжи во средно, завршив и факултет музичко, така да цел живот ми е со музика. Браво. А со пеење почнав касно, релативно, не почнав од дете, не пеам,
бидејќи немав ни талент некоја за пење, бев во мутација со гласот и едноставно не пеев убаво, сварно, тоа реален, ќе видам, реално кажам, свирев виолина, свирев виолина, па после имав повредена рака, да скршив рака, имав операција и требаше да се запишувам во средно. И тука, за да не изгубам годината, а не можев да продолжам виолина, и отидов на теоретски во средно музичко, свирев кларинет, ми беше втори инструмент и едноставно видов дека кларинетот не го сагав ич. Не ти се свиѓа, као? Ич, сварно ич. И тога се префрлив на пење од мојата крај на 15-та година, 16 ја сум имал тогаш. Од 16 години почнав да пеам. Браво, браво, и тоа го правиш најдобро. На колку година ти иде у Грант? Тоа ме интересира. Колку имав тогаш, дали 19, така нешто, 20? Да? 20, мислам дека. Да. Зошто ти одбра Марија Шерифович? Па така и беше, јас реков, видов дека ќе имаат ново шоу. А вие порано се знаевте со Марија, така? Не. Не? Добро. Вака беше ја... Дјана Дапчевич, ви беше некоја спојка? Не. Упознаност тоа? Не, буквално сеќе ти ја раскажам приказната... Ајде, баш ме интересира. Како беше, јас 2018-та прв пат бев на Звезде Гранда, што немаше ментори тогаш и стигнав до полуфинале. И тука испаднав. И реков, кога демек толку доста сум стигнал до негде, нема врска тоа, што малце се разочарав, бев дете, 19 години тогаш, 18-19, така нешто. И памтам дека си отидов на одмор со моите, едно друго, не знам кај бевме во Црна Гора, и седам на плажа и ми звони од Србија телефон, некој српски број, кревам, викам да идам кој е. И ми се јавуваат, вика, здраво, овде секретарката на Саша Попович, Саша рече ти се јавиме, оваа година ќе биде со ментори, како шоуто едно друго, те покануваме да дојдеш. Ја викам, не сум заинтересиран. Ај, размисли ги ти сам за недела дена пак, и тука ме убедува и моите, абе, пробај си уште еднаш отиди едно друго, и реков, а кидам ако дознам само дека дали е Марија Шерифович таму, викам, само она ми биде ментор сакам. И така беше, дознав дека ќе биде она во жирито. Точно ли е тоа дека е тежок карактер? Па, Марија е, да, тежок карактер, комплициран човек, ама со тие, она знаеш како вика, не волим да упознаем луѓе кои не познаем. Тоа е нејзина узречица што гледам многу од нашите колеги, колешки ја употребуваат. Ја превзема. Ја превземаат. Кој колеги? Кај назва? Да, и општо и во Србија. Тоа е на Марија. Марија го... Марија е таков човек едноставно. Да, како не волим да упознаем луѓе кои не познаем. Интересно. Нови пријателства не ќе запознаем. Да, но... Е комуникативна сака. Не комуникативна, ама со одредени луѓе она што сака. Да, кога ќе примете онака... Е, да не го познае, сака да каже, да го види што човек е, да има три лица. Кохезија помеѓу. Буквално. Повразување некој. Јас ја обожавам Нејзија, бидејќи реален човек. Ама, например, нема глума кај Нејзија. Не ја сакаш многу да не речам, ја мрзиш Карлејуша, пошто имав прилика да видиме како те нападја неколку пати. Па не дека мрзам, ама од никогаш не сум ја ни сакал Карлејуша. Знае дека ова го одговори. А не дека мрзам, Карлејуша е тоа. Многу е сак. Нема врска, што има тоа врска, нема врска. Не, Карлејуша е супер за тоа што си го работи, ама вака карактерно не ја сакам, бидејќи претеруваше, ај со мене не претеруваше, ама со други кандидати, мој колеги што беа од Грант, тен ги ругаше, што е греота, разбираш, тоа не е убаво да го правиш. Добро, јас можам ти докажам како и Марија, например, има навредено и тоа наш македонски кандидат, а тоа е еден Александар Темелков, ако не се лажам, се вика. Темелков, до овде си ми дош. Е, ние. Е, ние. Ајде, Марија, бре. Е, ние, баш ја лепо пева. Значи, и мене исто. Едно те исто, пеши ga, пеши, пеши, доставиш. Тоа мора да го прават, они, за да има гледаност, да се караат, да вреѓаат. Карлеуша ги вреѓа. И Марија го има вреѓа на нашата Александра. Сеја идете у Германија на такви шоа, не знае што им прават луѓе во депресија, па геле, што се пријавувале на такви шоа. Кажи некој по-големо искуство од бугарскиот идол, дали е слично вака како во Грант или не? Сеја иде исто. Тие шоа мора да привлече внимание, да се кара жирито, па деме, за да имат што да напишат и портали. Бугарите ги иритираше ли фактот дека ти си македонец или не гледаат? Па имав ја многу незгодни, мислам, моменти во... Па имав и на сред улица, ме застанува луѓе по, не знам, по 80 и нешто години, тој е вај оди човекот, гледа да се скара со тебе, да ти докаже дали ти си македонец или не знам што. Во дискотека еднаш, знам дека присуствуваме со Сања Николич на балканска забава, и си седевме ние на сепаре, дојдоа двајца, онакви, не знам, батки, ми рекоа, демек, што правиш ти, бе, фраер, многу тука, ќе доеме за 5 минути, демек, ќе те тепаме, од никаква причина.
Да, и знам дека и кажав тогаш на Сања, Сања го извести газдата на дискотеката, газдата прати обезбедување и они ги чекаат тие двајца. И тие бас се вратија за 5 минути да ме тепаат, само што посегна обезбедувањето ги прибра, нас не испратија до кола и си отидовме дома. Имаше некои моменти, нормално е тоа да се случи. Абе са нормално. Нормално е кога има, знаеш, кога се закарани. Да, судирни интереси. Еве, кој е твојот конкретен став сега со политикава, со Бугарија и Македонија? Мене не ме интересира политика. Јас си ја сакам мојата држава и си го ценам тоа што е за мојата држава. Може секој што сака да мисли, јас знам точно кои сум и што сум. Да, ако, например, добиеш некоја понуда, така голема понуда, што не можеш да ја одбиеш. Дали би прифатил, ама да ја напуштиш Македонија за секогаш да пееш во Бугарија, например? Не, имав јас таква можност, да? Ми нудеа голем договор, да, со продуценти од Лондон, знам тогаш. Али јас сум си некако така, би рекол, локал патриот. Локал патриот. Не знам како да кажам, сакам, од таму каде што потекнувам, знам дека има тука многу потенцијал, само треба малку повеќе да се разбудиме и да бидеме повеќе луѓе, како што кажам на почеток. Да. И сакам да направам прво во нешто во мојата држава, после со гордост тој продукт кој што сум го направил во Македонија, на македонски јазик, да го пласирам и надвор во светот. Браво. Тоа е моето мото и мојата визија и мислам дека ништо повеќе нема да изгубам, бидејќи знам дека нема да бидам среќен ако отидам негде надвор да живеам, не знам дали е тоа буквално било која држава, и да е најекзотичната држава, нема да бидам среќен ако живеам таму. Сакам тука да направам нешто и кога ќе ми текне во секој момент да можам да си отпатувам каде сакам на недела ден. Ти размисли на ова прашање, тоест одговорот што секој му го поставам на Огнен. Огнен, ако си председател, кој ти станеш фактички полнолетен за да бидеш председател после 40-тата, што би направил ти за да ја подобри ситуацијата во Македонија? Кои одма промени би ги направил како председател, да не речам премиер? Што би направил веднаш? Веднаш. Тебе пет промени наброј како председателот, мандат 5 години, што би направил? Какви промени? Прво е, не ни ме влече да бирам никој што. Не, знам. Пример да си. Би направил да ги заштитам граѓаните на Република Македонија, би го вратил името Република Македонија, а не Северна Македонија. Ти пречи таа наставка, така? Да. Па, едноставно ни го, ти го менјат како тебе, ти од Давида те сменат во Александар Огнен, да. Или во Огнен, разбираш? Да. Да. Или да ти додадат уште едно име. Така да, Карлеуше, например. Така да би го направил тоа и би направил да сме заштитени, да не ни се пипаат многу ствари околу историјата и околу некои такви. Браво. Работи. Браво. А нешто за еднината, пошто некако цело време се враќаме на назад во историјата, нешто за еднината што би направил, па, нешто? Тоа е, мислам, културата... дека клучно, доколку ти си, се гордее со тоа, ако си горд народ, со тоа што ќе се викаш Република Македонија, со тоа ќе имаш иднина, според мене. Со другачије не можеш да имаш иднина. Ама кој не прифаќа, треба да се спориме. Зошто надвор така... каде да излеземе, сегде ни се подсмеваат, како ние сме, знаеш, као за подсмев. Не може да се гордееме. Да, да. Например, една Србија се гордее со Джоковиќ, со... и они се горди луѓе и затоа имаат и успех. Така. А ако еден народ ти го потискаш да не биде горд, не може он... Не, цело време ќе биде како чекај да пробам ова да го направам, па ќе се. Види, ова е дискутабилно затоа што јас стоем мојот став затоа што ние. Мислам дека тоа би било прво. Тогаш зборев и на почетокот дека ние како народ меѓу себе нас се почитуваме. Па така, ама можеби тоа ни е нанесено. Ако на пример утре ти, дај Боже да е тоа ама така. Ама ние како народ по природа сме најгостопримливи. Ние сме мек народ, ние сме супер народ. За странците, а за нас? Ама да. Тоа, а за нас, да, порано сме? Имало и во историјата се подкажувале така. Ако Огнен го викне, да, па зошто Македонија била 5 века по турците и зошто никој се биле држава? Точно, али генерално како народ сме многу питоми и гостопримливи. За трудите, само сме малце нас... како потиснати цело време, ама... во страв и затоа не сме горделиви и не можеме да почекориме. Јас сум искрен, јас многу ја сакам оваа земја, иако по мајка сум влав, овде сум роден, овде сум го доживал најбавите моменти во животот, но јас сум само реален, да бидеме реални. Ние се прекрасен народ, тоа се приметува, ама имаме голем број на процента луѓето кои што се мразиме. Јас сум жив пример во оваа земја, вложувам, да не кажам колку, ама многу во оваа земја за шоу правам, а и, например, ме забрануваат или така натака со цел, онака, зошто па он? Зошто он? Убаво го кажа примерот со Новак Джоковиќ, дорека во Србија него го сакат и се гордеат. Ако, например, утре Огнен или ти направите голем вансериски успех,
Зашто? Еј, не, он ке гледат, според мене. Па еви, тоше Проевски тако, такво беше времето, ако го слушаш ти, мислам, на почетоците. А то што мене, знам, ние пример... се криевме по дома и потајно сите го слушавме тоше Проевски и ке изгледаш надвор и демек. Не, ја, не, го слушам, не, зашто сите така некако стварава негативна енергија за тоше Проевски, а тоа е чиста завис. Мислам, дека и на времето го има и Степано тоше Проевски. Да. О, шо све не му правеле? Негде во град го истепале, тоа е од чиста љубомора. Е, тоа не треба да го има меѓу народот, треба сите да се поддржуваме, како што каже, и само така ќе растеме и ќе бидеме горди, али нормално треба да има и со што да се гордееш. А не некој да ти кажува дека ти си ова или ти си она, кога сите знаеме кој сме ние. Апсолутно си во право. Ајде Мацар, за да ве запознаеме и по-приватно, кажи ми кој е Тара приватно. Еј не, како председател, што би сменил? Како председател би го направил прво тоа што Оги го кажа. Со Македонија? Да, би го вратил име тоа, биде Република Македонија. Е, после тоа би инвестирал во музика, премногу пари. Уметност, така е, да. Во уметност буквално, во култура, во спорт, бидејќи само така ќе слушне светот за нас повеќе и повеќе. И ќе имаме прилив и на пари, на туристи. Или ме ставам мене премиер да биде. Ќе го ставам Моги да премиер. А, тоа македонското обавезда, сега ти си ми другар. Обавезда тоа ќе го има. Ајде, Огнен, тоа ќе го прашам. Кој е Огнен Привот, што највише го радува Огнен во животот и што најмногу знае Огнен да го раста живо животот? Приватно сум исти човек како што сум вака и пред камерите. Во глобала деве со Тара, он ме знае многу, многу добро, бидејќи се дружиме, колеги сме заедно. Сакам да, кога сум слободен, да искочам како секој нормален човек, дали е кафана, дали е шо, ама највише кафана, за да јадам, да пијам, да уживам, да се дружам со најблиските. Еве со него сме, кога сме слободни во 90% од времето, искочени седиме на пијачка, дали кај него дома, дали кај мене, дали... Не патете од его, например, еј, не идам сега во овој кафич, јас сум сепак познат. Немате тоа. Не. Да, браво. Нема поента, бидејќи луѓето те сакаат, са нормално не секој ден ти да седиш у кафана или да искачаш, ама пример сакаат да те вират, а сега ти ако глумиш, ѕвезда уште толку нема да те сакаат, разбираш? Најголемите луѓе мислам дека се најнормални луѓе. Таа се тоа холивудски глумци се шетаат низ Њујорк. Само што ние имаме повеќе време за да го правиме тоа, тие што се поголеми луѓе, што ги кажува Тара, немаат време они да седнат, иначе они би седнале, ама немаат кога. Само човек кој што има комплекс потиснат може да глуми нешто што не е. Значи, крајот од денот сите ние сме нормални луѓе и така треба да битисуваме, да се однесуваме. Така... Што те прави среќен, а што тажен? Среќен ме прави тоа кога ќе видам дека се сите мои најблиски здрави и живи, дека се тука. Па тажен ме прават многу фактори, сега да не набројувам, ама чувствителна лично сум, емотивец сум, тоа ми е... Да кажа твои познаници и мои за тебе. Да, емотивец сум, така да некој... Знае мала работа да ме растежи. Тоа е лошо, јас боле дома таа болест, јас би рекол слободно, пошто ја пак сум и рак во хороскоп. Но сум подзнак рак. Затоа вие се дружите. А тебе што си ти подзнак? Лав. Ау, бра, интересна комбинација. Ове као Димитар Истве, Атанасовски, он е хороскоп, не, он е девица у ствари. Девица Диме септември. Да, мислам дека е близнак. Се збогнев, ама познак е лав. Океј, што те прави среќен, а што тажен? Да се сите здрави и живи. Кој што тоа те прави околу... тажен? Не, среќен. Добро. Кој што се околу мене, нормално. Најблиските, пријатели, исто така, да бидат здрави и живи, да се тука околу мене, бидејќи јас сум човек кој што сака да се дружи со луѓе, ги сака луѓето. Ме прави среќен во студио кога работам песна некоја и кога ќе ми зазвучи. Со Желјко Митровиќ, например, имавме прилика да те видиме. Со Желјко, аха. Тоа беше случајна средба со Желјко Митровиќ во Пинк телевизија, да. Не рекува видео, вика Меле, сега кузи што ќе видео ова. Па зашто да не, Желјко Митровиќ е многу добар музичар, да. Добар басист, мислам, продуцент, инвестира он во нови работи, нова иноватор. Луѓе, човекот тоа што дали го сакале не, не е бита. Тоа што го прави на неговата телевизија е за респект. Да му симнеме капасите. Алалда му е тоа кај нас себе, например, на нашите телевизии, го нема. Да. Турски да. Серии се емитуваат 15 години, бе. 15 години се емитуваат турски тоа серии. Тоа е тоа, значи, го, некој ти го наметнува тоа народот. Нормално сите имаат работа и кога ќе седне пред телевизор, човекот... Нема што да прави. Та уклучува телевизор, сака да се одмори, не знам, саат, два.
И сега ти, серия. Што ќе му пласираш на тој народ, тоа ќе конзумира. Сега, може би некој шоу, ако од почеток не е добро, може би ќе вика, не е добро, ама утре ќе го пушти и нормално тие што работат ќе се подобруваат во својата работа. Да, да, да. Утре ќе рече, па не е толку лошо ова шоу, какво и да е. Па, после недела дена ќе рече, па ова е супер шоу, па ќе почне да има свој фаворити. Најбрзите електрички велосипеди, најдобрите тротинети и најдобрата мото опрема само на едно место. Во салонот на All Electric во центарот на Скопје. Добро, одиме сега понатаму да ве запознаеме, сакаме вас. Што се случило со твојот стан во Карпаш? Дали точно така се запалил и од тогаш дали имаш травма со запален мирис? Да, како мал, не знам колку имав, јас 6-7 години не знам така. Живеев, уште живеам во Карпаш 3. Живеев само од страната на воена болница. Тама и ние живеевме на... Како? Да. Да. Во Лазо Трбовски? Не, у Карев, средно. Аха. Малецок бев знам. Ние живеевме на трети спрат. На приземје, постар човек, не знам како се запалила плинска боца. И експлодира плинската боца и знам дека дури на трети спрат цел стан наш беше црн од чад и мирисаше на запалено и ден денес кога ќе мириснам, например, на кеј, кога трчам, кога палат гуми, тој мирис ме навраќа. Травма ли имаш от тоа? Немам некоја травма, бидејќи не се сеќавам баш како што треба, али тој мирис ме навраќа на тоа. Да. За жал, тоа е тоа, ама се надеваш дека, мислам, јас се надевам дека се подобрува и дека нема да имаш, например, понатаму травма. Не, немам да. Травма. Сега станот е најбито во здрава состојба, да. Повредени немаше? Немаше. Окей. Огрен, дали ти имаш некоја травма во твојот живот? Травма немам некоја, освен... Страф? Страф имам од висина, од височина, да? Многу страф, да. Па ти, не ди Боже, да се качиш ке... како тара на тоа, како се вика. Па и јас имам од висина. Не, озбилно имаме птен страф. Еве, пример се во Джевахир, која сум бил на гости кај другар. И вака ќе дзирнам, не ми се врти, него мислам дека готово, паѓам у несвест, разбираш? Вака што и вака дзиркам секогаш. Кога бев во Париз, ќе кажам еве не се качив на Ефеловата кула од страф. Стварно. Буквално еве сере вака од доле ја гледам. Ја ти мала. Да, и јас од висина имам страф и од Буба Шваби. Добро, Буба Шваби сите. Буба Шваба сега три Буба Шваби пушти ми најтешкото оро ќе ти го заиграм тука од страф, да. Знаете ли што е проблемот? Ај, после ќе го кажам, не можам сега за тоа да зборам. Овој вака, аре сега ме интересира за... Вие работите во Македонска опера, така ли е? Да. Овој, дали е потребно да работите во таква државна институција или па онако чист кејф и љубов кон операта и музиката го правите тоа? Мислам дека друго, не знам што би работеле ако да. Не работите. Не, дали имате потреба да работите, дали може да се живе во Македонија само од свирки, од настапи, петок и сабота? Може да се живе, може, али ама... тоа не знаеш. До кога ќе трае. Значи, мора да имаш некоја стална работа, било каква. Според мене. Дали така, тоа ќе онака... биде некоја фирма, дали ќе имаш отворено некој лок... Алтернатива некоја. Нешто, да. Бидејќи сами сме свесни каква е ситуацијата во Македонија и дека ти не знам дали ќе створиш некое богатство, што ќе ти трае цел живот, од само од музика доколку пееш. Нормално има пари во музиката, али мислам дека е убаво, а и опера и балет, мислам, не ни наштетува на нашата, не знам, кариера. Туку напротив, да, многу ни помага, штетува, многу да. Ни помага, бидејќи сме обкружени во операта со секако вид на уметници, дали се тоа оркестар, дали е балет, дали е... Значи, сите се на некој начин врзани со музиката. Секој дневно се распејуваме. Заедно се инспирирате, на распејуваме. Тоа седи в искусство на сцена, да ти кажам. Мајка ти е колешка, ако не се лажа така, да, тоа ми беше чудно на почеток, кога почнав да идам. Она ме тераше уште од кога, година дена пред да почнам тогаш. Само што направи 18, влегов во опера као волонтер. Идев прва, после го хонорарец и се вработи. Ви ме тераше, не се. Застанеме малце, само немој, чеки, пополека. Имаш само една, а мене ми е незгодно те фатам, имаш шо? Тука една бубачка, мислам дека... Ако е нека си? Еј, мене ми поверува, добро. Зашто рече Орач игра.
Teško da reći. Trebaš da li lažem da ke nema bubačka. Ova nije bubica? Bubica, da trebaš da kažeš bubač švaba imaš. A toga skroz je te provali, ali tako da. Zemi se ovo iz trlija. Kje te je ogran, izvinite, prekinav. Nema ga, ili počeo na 18 godine v operi, togaš mi veše negolemo iskustvo kako diskočam na scena, ogromna scena šupata. 18 godine? Da, na 18 godine vlego v operu. Bravo. Togaš prv pa to osjetiv što je adrenalin. Bravo. Ja nisam ljubav u mojot život i to je jedan golem minus za mene. Definitivno kad dojedam pravite predstave. Ne, super nije vo. Nade je Talevska mi je jedan najdobrite drugarke. Da? Da. Pozdrav da Nade. Da, Nade mi je mnogo dobra drugarka. Naša drugarka isto i koleška. Da, koleška, da. E pa sada po ovoj povod, definitivno kad dojedam na predstave. Nikad što sam bil vo opera, kako što kažem, golem minus i sram za mene. No sada sakam, ova će moraš da go prihvatiš. Znači kako zvuči, zvuči. Turbo folk pesna. V operski manir. Ili... Ajmo, Harise. Ajde, ova, mislim nekad nikog nema napravljena. Turbo folk, na primjer, Kafana je moja sudbina. Vop, na primjer, Kafana je moja stakar. Ovo ima glazbe. E, ajde, stakar da slučujem. Ne. Ajde. Zavziknem. Publika, stara. Svirni mu. Ne, prva ravota. Svirni mu. Sa to, svirni mu. Ajde. Ne prva ravota kako zboram gusku zadnju, ne možemo. Ajde, tipko. Da. Ti pomagaj, vidi, ajde pokažemo kako treba. Ja pejam sa tebe celo vreme. Pa ja ke pejam sa tebe. Ajde. Ne. Takvo nešto ne. Dobro, aj pokažemo. Ne možem se. Aj turbo folku operska verzija. Ne možem to, ja odpijam tri pesni, tvoj repes. Ajde. Mnogo čudni ovakvi ideji ti da. Mnogo čudni, ne si svesni svi ideji mi dolađa da mene. Gledam kakvi ideji ti. Da to stane me tuka. Ej, koga će te stavi na nekoj reel, ima da se čudiš. Sve što se slučalo turbo folk operska verzija. Ама не ли е интересно? Словно можеш да си спе. Ама чекай, не ли се до преска збора по колко проба и гледам нека... Ама ја не сум, не интересно. Най-интересно е ти да го... Кафана е моја судбина! Браво! Ајде, сега ќе играме едно ще интересна рубрика, но тоа ќе го направиме огнен кога? Осе реклами. Ето, една реклама имаме за жал, ама добро. Најбрзите електрички велосипеди, најдобрите тротинети и најдобрата мото опрема само на едно место. Во салонот на All Electric во центарот на Скопје. Се враќам аз за Соти Реков ми рече да ги поздравиме нашите спонзори Сиора. Што е ово? Како ми влезе? Дали сакаш да го миристеш? Како ми влезе? Кремче да сакам да го мириснам, да. Чего? Ово е наша македонски бренд, органска козметика, пилинг. Браво! И стварно добро мириса, жим. Браво. Ово е добро, брат. А за шо е ово? А за шо е ово? Ове лосиони имаме за тело, имаме креми за органска козметика, не прави бубулици, не прави сврбежи. Дајди вам, чекај на тело. Ајде вешо, ово е уава. Еј, ја имам добро мириса, стварно живи се. А шо ова се мие или само се мачка? Ова за шо е? Се мачка на цело тело, ова е повеќе за жени, ти кажам. Ама да си жив и здрав. Убаво мириса, а ова што е? Убаво мириса само да ги тргнеме овие. Ова нека не пеш, не имаш. Ова како тортичка. Да, не се јаде баш, ама е на вистина многу убаво. Ова е лосион за тело, исто така имаме, на вистина сега имаме и многу попусти. Има вакви органски што се јадат, например, да можеш, ако го пробаш да не ти наштеди. Ти ја прашам газдарицата, ти ги прашам ти од фирмата. Добро, жив мис. Мислам дека до сега не има такво нешто, но верам дека тие ќе направат на вистина одличен македонски бренд Сиора. Погледнете ги на Инстаграм, на вистина имат одлични производи. Сега сакам да изиграме една игра, а таа игра се вика, тоа е рубрика, што би попрво вие двајца да што би направиле. Евак. Што е поента? Јас ќе ви кажам, например, неколку интересни факти. А вие ти ми кажете дали би го направиле тоа? Што би попрво? Ајде вака, ќе ви стане јасно. Ај прво реклами да може да направи. Не пуштивме реклама? Пушти реклама, ајде. Ајде одиме со реклама. Пушти.
Најбрзите електрички велосипеди, најдобрите тротинети и најдобрата мото опрема само на едно место. Во салонот на All Electric во центарот на Скопје. Се враќаме назад, сега ќе играме на вистина интересна игра. Што е ово зеленово што го пиете? Сокче. Сокот. Е, чуевте ли Карли Бич? Како? Карли Бич, јас чуевте песнава? Да. Јелена Крдаше. Да. Кажи какво кукуса е сокот моја? Моја? Праска. Праска, така. Сокот праска, сок, так. Ајде вака, што ви попрва? Ајде, со кого ќе почитам, ајде со огнен. Да бидете осудени за зло, за некое лошо дело кое не сте го направиле или комотно би убиле некој без никој да дознае за тоа. Што би направил? Да бидеш фатен, да бидеш уопсен за дело кое што не си го направил, например, до животен затвор, или да убиеш онака човек комотно и да не идеш у затвор? Да лежам за тоа што не сум го направил, бидејќи немам сила и храброст никогаш да истепам некоја не па дубијам. Да, ќе се навратиме на прашањава, но за жал ќе морам да ја почитам и оваа тема, која што е многу актуелна периодов. Што е вашиот став за малата Вања, што се случи за убиството? Не знам. Само жално за девојчето. Дали бевте на протестите? Јас не бев, зашо не бев тука во Скопје. Добро. Јас не бев во Скопје. Ја не бев во Скопје. Не, викенди сме надвор. Да, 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 се шалам. Јас сме цело време со ангажмани со Сергеј, така да жално за девојчето. Кај беше тој викенд? Тој викенд бе во Белград. Да. А за нова година кај ке настапуваш? Во Скопје сум тука, во Рагуза. Во Рагуза? Со кој ке пееш бе? Со сами мој бенд. А, добра, добра, добра. Зашто тоа знам дека со Андријана ке пееш? Да, Андријана исто, да, извин. Ке поздравиш Андријана од мене? Поздрав за Андријана, да. Поздрави Андријана од мене, си не ме виден одамна, може ке видам на настап. Тара? Јас се решив оваа година да прославам и ке славам во Белград. Нема. Добра. Решив да си прославам. Ако, убава, убава. И ти си човек, малце да уживаш. Да, да. Добра. Ја може ке дадам у Рагуза, стварно ти кажувам за некој ден. Ако, супер, ајде. Да. Ајде вака сега, ти ни ме одговори. Што? Да дали убиеш човек и никој да не те фати или цел живот да лежиш. Тоа не може да се случи да убијам човек, ниту да повредам некој човек, така да другата опција ќе. Океј. Да видиме сега. Ајде Тара, сега со тебе пак ќе почнеме. Што би попрво? Да имаш партнерка која е обседната со тебе или некоја која ќе те издеверува? Која ќе кажам обседната? Цело време да е уз тебе. Дојаш у емисија да гостуваш со тебе. Не може да седи позади стејч, со тебе ќе седи. На настап со тебе. Па, микрофон пееш ти, пее и она. Како ти кажа? Пееш ти, пее и она. Ама зашто овие прашања кога ни едното ни другото? Не знам, многу таа ти се. Да те запознаеме повеќе. Значи, Не сакаш некоја што ќе те обседнува? Не сакам. Добро, Огнен ти? Тоа најмалку сакам. Да ти издеверува девојката или да биде обседната? Не сакам ни едното ни другото, ама ако мораш. Ако морам да бирам, поле нека обседната, зашто кој би прифатил да го вара, да го изневерува некој. Тоа е попрво Тара. До крајата животот да бидеш сам или па да бидеш со некоја жена која што на пример не те сака, ма те користи само за пари. Да бидам сам нормално, подобро. Добро. А цел живот да бидеш сам или да бидеш обкружен само со досадни, значи да бидат добри луѓе, ама досадни, онака борен, како на пример сега сме тапа тука. Ти правим нешто мобето или ти ќутат. 10 пати подобро сам ќе си посветиш на нешто убаво, не знам, ќе пишуваш книга, не знам што ќе. Збориш комплетно сам. Пишуваш книга, вау. Комплетно сам. Комплетно. Човек да не стапне до тебе. Да, да, да. Двојте дома не се рачунат, ама другаре да немаш. Подобро, само од конкурс од досадни луѓе. Оген ти? Исто ја не можам негативци луѓе и некој што ми ја црпи енергијата, сакам само позитива, така да боја ќе бидам сам него некој да ме полни со негатива и со лоша енергија. Да, да, убаво размислувате и двајцата. Е сега, ајде Огнене, се од тебе ќе продолжиме. На пример, дали што би попрво би направил? Дали би платил за секс или па на пример онака би бил со некоја девојка која што не ти се свиѓа, ама не би ја платил, ама искрено ружна е. Попрво би бил со девојка што не ми се свиѓа и не би ја платил, него да платам за секс. Искрено. Таро? Па исто, многу е ниско да платиш за таква работа. Да. Не знам. Добро, во Европа на пример е тоа све легално и. Да, ама и не знам, пак би рекол тие што идат по такви работи, значи не се задоволни од својата жена или таква нешто. Не знам.
ajde, već ako je smekava tema malce taka pointivna, što bi poprvo, nežan seks koji će traje sat vreme ili brz i tvrd seks koji će traje 10 minuta? Tik tak. Tik tak. Vi, sve koje ovako seks treba da si ima, treba da si ima neka predigra, ne možeš ti brz tako, pa ajde, vrti se. A bez, odgovori mi na prašanje, to što je poprvo nežan seks, koji traje sad vreme, ili ona, ti si full gas majstor i ona napalena, vrišti, ama tvrce, ama 5 minuta je završivaš rabat. Pa za ova, vtora ovo su. Tako. Za 5 minuta? Za 2 minute. Ne, se zafrkavam. Znači, zavisi kako zavisi sam situacija, raspoložen. Da, zavisi od situacije. Ima nekoga si moment raspoložen i za drugo, to nekoga za ova. Zavisi do momenta, stvarno ne možem da ti kažem ili to ili ova, ama po ovo da traje poviše, da ima... Da. Романтика, така на тому. Романтика и така на така. Ова е многу на вистина. Прво романтика, после не романтика. И на крај се бокс смешан. Тоа не е тоа. Никако се шала. Да, да. Тоа не е тоа. Па говори, тоа не е тоа. Сам прстот. Одлично екипа, овие цело време ти ги викам, може. Одва чекам со Димитар да ги спојам. Ние сме многу позитивни луѓе, озбилно. Луѓето за нас, ќе кажам, многу мисла дека сме дигнати, арогантни, усредомени. За тара не. За тебе, на вистина, имам многу, многу чујани муабети. И еве, јас ќе кажам вака, отворено во оваа камера. Дека Огнен е све противно тоа што народот го збори за него. Кажува дека сум многу арогантен, јас те имам гледано еднаш во живот, во една емисија, не знам како се вика, на Канал 5, и дали доводителите беше, монака беше класика емисијата, не беше онака како ваа забава. Може си гледа нека утринска, бидејќи тие утрински се малце такви официални, не можеш сега таму да глумиш. Ама, да, стварно се збори дека си бил онака намќор. А што воопштен тоа не е не, така. Врска. Да, тоа не е така. Позитивни сме. Затоа и се дружиме ние постојано, се смееме, се запркаваме цело време. Знаеш, у некојаш и во опера не викаат петок и сабота, али тоа мислам дека на луѓето веќе им е чудно кога ќе видат дека некој стварно се другари. Тоа порано постоело и во театари, сегде и во институции имало вистински пријатели кои што постојано се дружеле. Луѓето порано си доаѓаа на гости, само ќе чукнат на врата. Ни најавени, ни ништо. И сега на луѓето им е чудно. Име, вие цело време се дружите, па се дружиме, другари. Се дружиме, да, искрено така, се дружиме. Не, и тоа им е чудно на луѓето, знаеш, зашто? Постои ли другарство на нашата естрада? Да, зашто да не? Да, постои, е, ние сме другари, да. Во естрада сме. А постои ли завист во нашата естрада? Постои и завист, како не? Дајте ми еден конкретен пример. Не знам. Имате ли, например, некој, сигурно, јас можам да наборам, само што не сум гостин во емисијата, доволно зборам, затоа ме тушат више. Види, тоа се осеге. Значи, јас можам што да видам кога некој... Да, ама некој, например, што например, ти ми го мори. Си постигнал нешто и му гледаш крв од очи му тече, онака, те гледа како волк. Не? Да, мене ме се случи тоа се еден ворител, клошар. Ама, да, тоа се познава, да. И тие луѓе само не се објаснуваат. Ама еве пеаш на пример конкретно, дали се приметува, сигурно имаш некој пример кој што знаеш дека те љубомори. Да, да, ама нема сега ја да редам примери во емисија. Еден ме кажи, еден кажи, знаеш. Сум приметил многу пати колеги, небитно луѓе обични што не се во овој во оваа бранша, те гледа со, знаеш, со завист и не се објаснуваш тука, само си се вртиш и тоа е тоа. Браво, браво Огнен. Да, нема потреба ти на тој зошто на таквите луѓе ги храни ако им посветиш внимание. Е, тоа е лошото. Нивку ствари тоа им е храната. Не гледа он неговата работа, така. Или да види нешто дека си добар, па он да поработи на тоа да биде подобар од тебе, туку гледа да те. Ние дури се смееме двајцата заедно што знаеме некои луѓе. Да, зошто ги приметуваме такви работи, се газиме од тоа. Да, да. И ги приметуваме во дадени случаи, па денес се случило тоа, па ќе се погледнеме, ќе се насмееме. Уште едно дечко остана. Ден... Од ова морам да го поставам, ова е врв. Вака кај би избега. Аха, што е попрво? Еднаш во живота да издеверите вашата партнерка или жена во иднина, или па да предложите на вашата партнерка барем еднаш во живота да имате тројка. Подобро да изневерам. Добро. Зошто ти ако, не знам, имаш тројка за твојата партнерка, после нема да ти биде партнерка, не знам. Зашто да не ти биде, бе, шо? Сега не знам, тоа се некој извито перен. Партнерката го вега комшијата и правите тројка. Се заебавам.
оглед. Ком шипката, ако ја бих не, може по-добро ќе биде се. Шијата не. Се шалам. Оглед, да ти издевери. Да, издевериш и ствари барем еднаш. Да ми изневери боле. Да, да. Чекај, ти шо не си да смениш емисија ус нешо секс? Како се вика точно емисијата? Сакам да кажам? Ти реков ми речи. Ти реков ми речи. Зашо жешки мове дира не се? Или секс емисија нешто. Не, така, слично за нешо. Не се, па може. А ова како мове поишава може да се смени нешто. Ти реков ми речи за секс. Не. Кај нас има многу конзервативни луѓе, сепак е мене дошли и Тошо Малерот и Јанко Јади Бурек. Малце така, не би прифатен на почеток како има таков муавет. Да. Добро, сега, нормално они се... Да, и знам со кого како да се направи, сепак ова нема вредење тука кај се случи, тоа е само нормален муавет, сексот веќе не е табу тема. Е, вака се, кога се пак е сексот? Пишуваат луѓе, сум слушал муавети дека си бил со Барбара Попович у врска. Не било тоа. Ние тогаш снимавме со Барбара... Да. Некои дуети работевме, кавери еднаш неделно, препеви на моја песна, на други песни македонски. Тоа ни беше како замислен за еден проект, небидно. И постојано се дружевме тој период, буквално секој ден. Не само јас и Барбара, цела екипа бевме сите. Робер, Билов, сите буквално. Да не ги, мислам... Значи, помеѓу тебе и Барбара, имало или немало? Немало ништо, само пријателство и така остана. Океј. Оген, Милица Чикарич. Која е таа зема? Од Гранд. Колешка, од Гранд. Немаше ништо меѓу мене и Милици. Ја не те ни прашав, само сакам да те прашам дали ја знаеш. Ау! Не, дека пишува тогаш во Србија, баш таа сезона, порталите во Србија, дека сум во врска со Милица, тогаш беше она малолетна, многу е мала. И сега е она колку има, 20 години, нешто така. 21. Така нешто, 21. Помала е многу од мене. Да. Океј. Немало ништо. Сакам да слушам за вашите планови за 2024 година, ама пред тоа ќе ве прашам како ќе оцените 2023 година. Супер. Пола-пола. Пола-пола. Да. Не ти беше убава? Па убава беше, зашо не, ама можеш и многу пова да биде се, надеме 2024 дека ќе биде. Јас од сестрата ти па сакам 2024 биде твоја година. Дај Боже. Тара исто и на тебе. Е, сега ми интересира, например, што сакам да ме прашам за 24-та планови? Тоа сакам да знам. Планови дали има? Има планови за нови проекти, нормално. Браво. Работење на нови песни, неуморно да работиме, да го правиме тоа што најдобро го знаеме, во полна пареа, да работиме буквално дали се тоа и живи настапи, посвета на кариера, снимање на нови песни, нови добри видеоспотови, нови приказни. Да. Тоа ни е и... Заборав да прашам почитокот, дали имате некоја песта ваша што сте стимиле, а се каете за таа стимена песта? Угланом зашто што се фрлиле пари на таа песта. Па не знам. Имам јас порано, значи. Да. Па тогаш, знаеш, уште не си сигурен и те различни композитори. Не се каеш, тоа требало така, тоа е пат еден. Така е. Каде што созреваш и знаеш веќе што треба снимаш, што е за тебе. Како се представуваш ти на публиката, што кажуваш, не е само да снимиш песна, тоа е најлесно. Така е. Значи, треба да се посветиш, да извадиш емоција од песната, да има приказна, некој да го погоди таа песна. Така е, така е. Значи, има некои грешки на почетоци, јас лично... Тоа се нормални, тоа се нормални. Се јави композитор, имам песна, дојди па го слушаш композиторот, уште не знаеш кај си се бараш. Да, тоа е нормално на секој почеток, оглед 24-та планове. Нови песни, нови проекти, спотови, браво. Можно е, бидејќи до сега не сум извирал никогаш, се надам на албум, да го кажам, со нови проекти мои. Во глобала тоа, кариера па за приватниот живот... Ќе видиме, има време. Ќе видиме, има време, да. И не сакам да го откривам многу приватниот живот, сакам да си остане тоа за мен. Твоје, интимен дел, интимно качек на кој што можеш да се качуваш така е. Цело време да уживаш. Ова, мислам дека се оближуваме на крајот на емисијата, навистина правевме според мене една од подобрите мои емисии. Стимени, навистина многу се забавував. Вие? Исто ние, супер. Дали нешто имате да кажете, јас те ве прашав нешто да промовирам? Јас сакам Тара да го прашам нешто. Како е замислуваш љубовта? Преку љубов. Јас преку срце. Браво. Се смееме се една шала, има ајде, интернет. Джиджи, како беше Джиджи и Ромео? Не знам, не би текнал. Од Охрид нешто на... Од која националност? Роми се, двајца Роми се, ама легенди се, тогу ни се интересни што го гледаме тој клип постојано и за тоа се заменеме, се микрофонот ме подзети на тоа, како ја замислуваш да ги бе? Па преку срце. Па преку срце. Ој, па преку љубов. Јас за љубовта преку љубов.
Metropolis, broj 1 radio mreža. Tvrti se pazadim, molim te, i udrija ta bubačkata, bubašvabata. Ajbat! Vrf, hit! Ne, ne, molim te, daj mi je Sjora ako sakaš. Mogu ovo proizvodi s ovije Sjora. Ovo da sakam da ga podaram na moja tomiljena pejačka, to je Sofče, majka ti. Hvala ti. Da vi ste nam odličan talent. Odličan talent, o golema pejačka, koja što i postakam na vistini odlično zdravlje, ti zaboravi da se pofališ Stana Vujko ova godina. Stana Vujko, to mi je najuvo nešto ovo što mi se slučilo. Sakam da ga otvoriš. E pa jedino, to mi je jedno od pubajte ravoti od 2020. Sakam da ga otvoriš. Odlična kolekcija. Otvori go, be. Ne znam što ima, nema odlična kolekcija. Ajde, otvori go ti. Buba šarva. Ama ovo je za Tara, što ga otvora, ne otvoriš se. Ako me ga otvoriš, što? Oooo, sve zaboravili, izvini, odlični proizvodi Sjora, može ga posjetiti na našem Instagram profil. Otvori... Dobro, nema odlično. Ne, sad je otvorifme samo za dnešnjata epizoda, samo je otvorifme. Super. Odlični proizvodi, svi imate i vizit kartička, tako da možete da ne barate na ta vizit kartička. Posjetite ga našem Instagram profil na Sjora, odlični proizvodi, odlična organska kozmetika, revolucijata na organskata kozmetika. Kako ste to? A, kaj tebe? Dobro. Maštičkata, ova će ga podariš na koga? Na majka ti? Kje razmislam ušte, imam i sestre, no, majka i... Da ješ ova za vize. Pa da, na majka mi bi trebalo, na najdobro. Da. Na Instagram ti ki objasniš kako se ima upadstva i tu ka piše upadstva kako se koristat pozadi ove upakovkite. I moram da kažem da samijat kraj deka naši od glaven i generalni sponsor se All Electric. Najbrzite električni trotineti, najdobrite električni velosipedi, najdobrite električni motori. I ova prekrasna, kako se vika, kukla, odnosno... Мото опрема имате само на едно место во All Electric, така да посетите не во центарот на Скопје. Најбрзите електрични велосипеди, најдобрите тротинети и најдобрата мото опрема само на едно место. Во салонот на All Electric во центарот на Скопје. Дечки, што ќе кажете вие да самиот крај? За 24-та што посакувате нашите гледачи, на вашите фанови? Да се здрави, живи, срекни, весели, само убавени во животот, да имаат убави моменти и се останат кога дојде. Да се Браво. Видат срекни луѓето и со мали работи, не знам. Секој да се биде задоволен од тоа што го има. Браво, браво. Еве, за самиот крај да ја пуштам оваа машта, која што два чекам да ја пуштам, нека свири се, нека блика се од музика и среќа. Фала, чао, чао од нас. Метрополис, број 1 радиомрежа.